Благодарам што ни давате можност, еве, овој настан да допре до пошироката јавност. Јас сум Васка Драшковиќ во улога на модератор, еве, по повеќе пати во општина Берово. Чест и задоволство ми е затоа што досега навистина сме спроведувале успешни форуми кои имале конкретни резултати и, еве, имам задоволство, нели, да повторно бидам дел од форумите во заедницата со општина Берово. Сакам да им честитам прво на општината затоа што успеа да влезат во рамките на овој проект. Конкретно проектот е финансиран од Швајцарската агенција за соработка и развој, а го спроведува UNDP во соработка со општина Берово. Се работи за зајакнување на општинските совети, а во рамки на тој проект, значи, дел од тој проект се и реализација на форуми, односно на форумски сесии на кои граѓаните ќе имаат можност да дебатираат, да предлагаат решенија, односно, нели, прво да зборуваат за своите проблеми, она што најприоритетно ги засега во рамки на темата социјална инклузија. Она што е специфично за овој форум е дека на некој начин е тематски форум, се однесува на темата социјална инклузија, така да жителите на општина Берово ќе имаат можност да дебатираат, ќе имаат можност да предлагаат решенија што сметаат дека е најприоритетно во оваа област да се разреши, нели, како проблем во рамки на општината, а за што стојат на располагање 50.000 швајцарски франци кои се обезбедени, нели, како што реков и претходно, од Швајцарската агенција за соработка и развој. На оваа прва денешна сесија ќе се запознаеме со форумот, ќе ја формираме структурата и ќе зборуваме за проблемите, односно самите учесници ќе предлагаат кои се приоритетни проблеми, меѓутоа и ќе ги предлагаат решенијата за тие проблеми, што сметаат дека е најприоритетно. Тоа би се случувало на првата сесија, така да како резултат од првата сесија треба да излезат приоритетните проектни идеи. Јас се надевам дека повторно ќе имаме успешен форум. Благодарност голема до општината и за ангажманот и се надевам дека, како и секогаш досега, Берово повторно ќе се покаже како општина која успешно спроведува форуми, а се со цел да се подобри животот на граѓаните. Прво сакам да ви се заблагодарам и вам и секако на донаторот кој овозможи, UNDP и Швајцарската агенција за обнова и развој, која го потпомогна проектот и фактично општина Берово влезе во општините кои успеа да добијат средства, кои се многу значени за општина Берово, како општина со низок фискален капацитет, која овозможи, значи, да добиеме опрема за опремување на салата на Советот на општината и секако, значи, како друг дел, во втор дел од самиот проект, покрај едукацијата и модулите за, значи, помагање на советниците во градењето на капацитетите, истовремено овозможува и инфраструктурен дел, каде што преку форуми граѓаните ќе овозможат и реализација на проект кој ќе биде финансиран со средствата од самиот проект. Предвидени се, како што кажа и модераторот, пет форумски сесии во кои граѓаните ќе имаат можност да предлагаат, да влијаат на процесот на одлучување и на крај да го избереме оној за кој граѓаните ќе дадат најголема поддршка и ќе биде приоритет за изградба во наредниот период.